Добро вечер. 97 епизода Cyber Команда, 4-та сезона или 3,5-та сезона или нешто така. Се договоривме да снимиме 4 епизоди. Имам подршка од еден мој близок пријател од Австрија, кој што рече дека ќе овозможи да се снимат. И јас сум многу благодарен. Тој исто така помогна и за последното издание на Задзидана во Барок. Таму е спомнат по име и презиме. Значи, голема благодарност. Еве, да направиме 4 епизоди. И многу интересно, тоа ќе биде 97, 8, 9 и 100-та епизода. Значи, ќе догураме до 100 епизоди Cyber Команда. Сериозна бројка во 3,5-4 или 4 сезони, па да видиме што од тоа. Инаку, јас сум Филип Петровски, добре дојдовте. Благодарам што ја гледате Cyber Команда на Infomax YouTube каналот. Па подсетете се, погледнете ги и другите 96 епизоди, да видиме што од тоа што го говоревме се остварило, а што не се остварило. Оставивме дигитален отпечаток во времето. Има многу теми, ја не ни знам од што да почнам, бидејќи умеѓу време, нели, успесите на нашите власти се неверојатни, економијата напредува со забрзани чекори. Секогаш во последниве 2 години сме трети, четврти или нешто подобро од тоа во Европа. Често се спомнува и во светот. Јас велам, многу е лесно и убаво кога имаш контролирани медиуми, кои што на пресконференциите можеш да им дадеш нарачани прашања, кои што пренесуваат како мегафони, а не како вистински новинари или журналисти кои што се тука да ги проверат фактите. Ете тоа како почеток за вовет во Cyber Команда. Инаку во меѓувреме, откако ја снимивме последната епизода, светот забрзано драматично се менува. Како што гледате и сами, почна војна на Блискиот или Средниот Исток. И во таа војна една фигура што се издвојува вака значајно од Македонија, се извинувам, не е тоа Мицко, значајно по својот активизам како една алка која што недостасува, се разбира нашиот млад, но премногу искусен министер за надворешни работи, кој што веднаш по самиот напад на Иран, за кој што нема да навлегувам во детали во релација, во однос на меѓународното јавно право, нема да заземам страна, се разбира во војните, секогаш силните страни си спроведуваат некоја своја правда и делуваат како што можат, а не како што налага меѓународното јавно право. Така што, воопшто нема да заземам страна, јасно ми е која позиција и на мене и на вас ја држи Америка, Израел, Иран, Кина, Русија. Немам амбиции да ги толкувам, односно единствено и најдобро јас да знам што се случува таму и да го дадам најдобриот можен одговор. Иако имам мислење, но немам амбиција во Cyber Команда. Јас сепак сакам да ги коментираме, односно да погледнеме од еден друг агол на нашите првенци, ај да не речам јуноши, како се снаоѓаат во овие сериозни светски работи и како, нели, бидејќи политиката е меѓу другото и глума, како во ова глумење ја играат својата улога. Па така, нашиот министер за надворешни работи ми остави сериозен комичен впечаток, се разбираме, нели? Побрза прв да се придружи на тие големи акции светски, на решавање на нафтените проблеми и влијанието на Блискиот Исток, преземањето на енергенсите или стопирањето на енергенсите. И ја поздрави акцијата. Имаше вака една сериозна реакција кај граѓанството.
верувам дека слично размислувате и вие и дека горе-доле ви е јасно на што мислам. И како што се развиваше овие 7-8 дена конфликтот, така се појавија и проблеми. Еден од проблемите е луѓето се заглавени таму, од сите држави, бидејќи таму има доста туристички гранки и стопанствени инфлуенсерски гранки, нели Дубај, се разбираме, и таму има доста вака Инстаграм видеа, тиктокери, нели, и меѓу другото се зборува дека има и некои инвеститори згради што градат вака големи имиња од Македонија. И сега рекоа дека некои од нив биле заглавени. Меѓу другото, сите држави имаат свои граѓани заглавени таму и почнаа веднаш со сериозни операции да, иако нели авионите не летаат, имаше напади на одредени аеродроми, почнаа сериозни операции да се размислува како да се извлече граѓанството. Меѓу другото, тоа е обврска на секоја држава да мисли на своите граѓани, односно да бара начин во едни вакви екстремни ситуации како да ги извлече своите граѓани. И почнаа да летат авиони, не знам, Србија, Хрватска, Бугарија и така натаму, да кај нас од немај каде, бидејќи незгодно е сега да првата информација што беше лиферувана од Министерството на Тимчо беше дека ќе се чекаат по-безбедни моменти да се спасуваат нашите граѓани. Меѓутоа, кога видоа дека летаат авиони од сите страни и државите се снаоѓаат како што се снаоѓаат и ги извлекуваат луѓето, па нели видела жабата, коњот се подковува, па и она кренала нога, така што и нашиве направи еден епохален напор. Навистина испаднавме држава со сите нишани и го пративме владиното авионче со 7 места да извлекува наши заглавени граѓани. Сега не сум сигурен колку стотини беше бројката, меѓутоа беше далеку над 7. Па тука се поставува прашањето кои 7 и зошто тие 7. И веднаш да ве навратам на протоколите на нашето владино авионче. Значи ја зезале нашата председателка на Република Северна Македонија, дека било на браќата Рајт авиончето и тоа беше нели контекстот како да се дојде до авион од 100 милиона евра. Се разбира да го платите вие, а да се возат они. И така некако таа афера, се една мала дигресијичка, бидејќи толку многу материјал не сум искоментирала, сакам да остане вака трага, спомен, како се вика, за успомени дуго сеќање. Но дел од овие работи ги имате на мојот YouTube канал, побарајте го мојот YouTube канал и би било убаво и таму да ме проследите. И, значи, за владиното авионче, едно е контекстот како да им купиме поголем, поубав приватен државен авион да се шират во него, а друго е што излезе едно документација, едно истражување дека практично они кога се возат во авионите, него пополнуваат според законските обврски протоколот. Што значи тоа? Дури во фајловите на Епштин или Епстин, како се откри кој идел на тоа педофилското острово, се откри со проверка на протоколите во авионите. Значи се гледа распоред од бројката на патници. Значи мора се наведе кој патува. Дали е тоа Бил Клинтон или Свети Петар, мора да биде запишан во листата на патници. Но во нашево од 7 авионче, протоколите често се празни. Што значи се кријат тие што патуваат. Што значи нешто се злоупотребува, што значи веројатно се користи и за приватни, но и за некакви други цели. Ама мало име. Тоа авионче па треба да им купиме поголемо за 20-30 души, бидејќи они кога идат, вие добро знаете дека нашите првенци кога патуваат, бидејќи се работи, и сега сум надвор од дигресија, да се вратам на Тимче, се работи за една таква голема, влијателна, ефикасна и многу битна дипломатска структура во светски рамки, што 7 души е премало за нив.
Потребно е 20, 30, 40, 50 души да патуваат. И сега, уште една тема малечка, помала, бидејќи овие големи глобални теми, први играчи сме, може да ви делува како тривијална оваа тема. Сакам збор два, ако може, за минималната плата. Зашто бе, другари, функционери, главешини, еве, например, на Тимче, контекстуално, неговото летање, например, до Вашингтон е сигурно 15-20 минимални плати. Пошто ако лета со екипа, сигурно не иде сам, треба некој чантичето да му го држи, ранчето да му го држи и така натаму, да му го носи. Сигурно се, значи, 3-40-50 минимални плати. Едно идење негово, таму кај што го оправа целиот свет, со своите незаменливи совети. Да не зборуваме за хотели, дневници и така натаму. Па велам, бидејќи постојано слушаме дека владата многу се грижи за таа минимална плата, дека даваат се од себе таа минимална плата да биде помалку минимална, поише максимална, зашто не пробаат некој од нив 6 месеци, 3 месеци барем, да живеат со минимална плата? И кај мене останува постојано едно прашање, како е можно ние да сме трета, четврта, втора економија во Европа, во свет, а да имаме најмала минимална плата? Како е можно тоа? Нели се контрадикторни тие податоци? Па ја на вас што нели ме удостојувате да го гледате ова мое ламентирање или оваа 97 епизода на Cyber Команда, за што сум благодарен. Јас би ве прашал, што е поизвестно, што е по-реално? Она што ви го кажуваат на пресконференции и на вести, или кога ќе отидете у маркет, па ќе ја погледнете кошничката. Искрено да помислиме, можете ли да си купите се што сакате да јадете? Убеден сум дека не. Можете ли да си купите колку што сакате да јадете? Убеден сум дека не. Порано се купуваше со килограми, со кеси, сега се купува на грами и по 1-2 парчиња. Како се чувствувате кога не можете на децата да им обезбедите се што им е потребно, за да растат и да се развиваат нормално? Дали тогаш добро ви звучат пресконференциите на оваа или било која гарнитура? Дали добро се чувствувате кога знаете дека минималната плата е 400 евра и сега ќе порасне за неверојатни 25 евра? После година дена преговори, протести, расправија, врејања, ти си оваков, ти си онаков, синдикатите лоши, овој лош, оној лош, овој бил СДСМ, оној бил опозиција, овој намерно е уривал владата, агенда имал, Трендафилов. Има агенда, човеков. 25 евра покачување за година дена. 1500 денара. Една карта у македонска опера е 20 евра. Значи, со покачувањето не може пар, например, родителите, двајца да отидат една представа да погледаат. И тоа знам. Културата не е за простите маси, така ли е, господо, од политичката елита? Таа е само за вас. Па баш кај што вие па не ни плаќате карти кои ете у опера и балет. Или у филхармонија, неовисно театар. Бидејќи вие сте толку битни за општеството и ваши се директорите во тие институции што може и да ви дадат бесплатно карти. А народот нека се мисли дали ќе јаде паризер или пилешки гради од изнутрици со непознато потекло.
кои што се фрлаат на депонии во европските земји. И година дена расправаме колку треба да биде минималната плата во најголемата економија. Еве, упорно ни велат и втора година дека сме во самиот врв на Европа со економскиот прогрес напредок. Го видели некој тоа од вас? Ке ве молам, ако сте го виделе, во ова видео или на мојот YouTube канал, кај сакате, или на Facebook, пишете ми каде го гледате прогресот кој што ја, еве, упорно, бидејќи сум премногу критичен, нели, љубоморен сум им на нив, како што би рекле нивните ботови, никако не можам да го видам. Јас сум Филип Петровски, ова беше Cyber Команда, некоја 3,5 или 4-та сезона, 4 нови епизоди пред нас, да заокружиме до епизода 100, па ќе видиме после како понатака. Знаете како првите 100 епизоди е најтешко, па после до 1000, нели, кој ќе преживее, ќе раскажува. И се разбира, за да биде регуларна епизодата, морам да завршам на уобичаен начин. Никогаш не заборавајте, за се што ни се случува, виновни сме ние самите.